Иванов помилувал врз основа на непостоечка одредба. Владата на денешната седница го усвои мислењето на Министерството за правда да се прифати иницијативата за автентично толкување на членот 11 од Законот за помилување, поднесен од претеничката група на СДСМ. Во образложението наведено е дека Законот за помилување бил изменет и дополнет во 2009 година, кога е укинат и спорниот член кој содржал можност за амнестирање без проведување постапка. Уставниот суд во март 2016 година го укинал Законот за изменување и дополнување на Законот за помилување од 2009 година. Со укинувањето на Законот од 2009 не се враќа на сила одредбата од членот 11. Председателот на Републиката немал ниту пак сега има правна можност да даде помилување без проведување на постапка врз основа на тој член, и според тоа сите акти за помилување на председателот на државата засновани на член 11 од Законот за помилување, објавен во Службен весник на Република Македонија број 20.993, се незаконски и како такви ништовни. Претеничката група на СДСМ го повика ВМРО-ДПМНЕ да го поддржат барањето за автентично толкување со што ќе се спречи повторно враќање на нелегалната аболиција на Иванов. Секој што се огрешил пред законите мора да одговара, а сите започнати предмети истраги мора да добијат правна разрешница. ВМРО-ДПМНЕ ќе поддржи секаква иницијатива која оди во насока на заштита на правдата. ВМРО-ДПМНЕ не се игра со правдата. Нема никакви ословувања за правдата и се што е во насока на владење на правото и на она што е правично и праведно, секогаш ќе поддржи. Така да и овој пат нема никакви ословувања, ќе поддржиме се што е во насока на владење на правото. Мислењето за автентично толкување владата ќе го испрати до собранието. Се очекува да се најде пред претениците на седница по 11 декември. За негово усвојување неопходно е просто мнозинство.